Навремено отворени утринава беа сите 16 избирачки места во општина Карбинци. Не се забележани недостатоци и проблеми, велат од Општинската изборна комисија. Гласањето непречено се одвива во сите избирачки места во сите населени места. Во општина Карбинци сите гласачки места се отворени на време, односно во 7 часот наутро беше започнато гласањето на сите 16 гласачки места. Имаме вкупно запишани 3158 гласачи во изводот од избирачкиот список. Според пресекот во 15 часот, излезеноста е 1272, односно околу 40 проценти. Нема проблеми со документации, се беше претходно подредено, така да нема некои, да кажеме, проблеми или пречки во гласањето. Граѓаните во општина Карбинци очекуваат подобрување во нивното место на живеење. Велат, секој треба да го искористи своето демократско право на глас. Па очекуваме се подобро да биде, се нешто повеќе да се направи за народот, да се гради општината и за се, за младите да се направи нешто, да не се иселуват. Па да биде се подобро, за кој ќе биде тај, да излезе нека гласа, секој ќе даде свој глас за кој мисли. Според последните податоци на Државната изборна комисија, во општина Карбинци гласале над 40 проценти од граѓаните.